Добро вечер, жители на Раурман. На овие локални избори ВМРО-ДПМН излезе со слоган "Избери дела". И го сгрешија слоганот. Слоганот требаше да им биде "Избери злодела". Затоа што такви злодела, какви што направија во изминативе неколку години, ќе ги памтиме долго време. Оваа прилика ќе кажам две. 24 декември, црниот понеделник, никој нема да го заборави. Тоа беше денот кога беа претепани пратениците, кога сите нас, 370.000 луѓе кои што гласавме за тие пратеници, не изфрлија од парламентот, и денот кога и новинарите беа изфрлени од парламентот. На тој ден, оваа власт го изгази и законот, и уставот, и деловникот. Ако во една земја уставот не важи, никој веќе не може да се чувствува ниту сигурен, ниту безбеден. Оваа власт, после газењето на уставот, нема веќе се нешто поголемо што ја остана да го изгази. Се понатаму е помало од уставот. Втората работа, второто злодело што го направија, е она што се случува со народните пари. Едно трошење, невидено трошење за непродуктивни намени, и тоа пари собрани од народот и пари позајмени од странство. Душманско задолжување за душманско трошење. Таквото однесување на оваа власт директно ја загрози иднината на Македонија. Затоа нашиот слоган на овие локални избори е иднината сега и време. Затоа што 24 март ќе биде ден на кој што нема да имаме само локални избори, обични локални избори. На 24 март отпорот кој што го почнавме, кој што 2 месеци е по улиците во сите градови во Република Македонија. Една достоинствена, непопустлива, една цврста битка за принципи, за универзални човечки вредности, за слобода, за демократија. Тој отпор продолжува. Бојкотот престана, меѓутоа отпорот продолжува. На 24 март треба да излеземе сите. И не само да гласаме, нашиот глас на 24 март или вашиот глас на 24 март во Штип нема да биде само за советничката листа на Сојузот за еднината и за едниот градоначалник на Штип Здравко Коцев. Вашиот глас на 24 март ќе биде и глас на отпорот. Глас на отпорот против сето она што оваа власт го изгази во изминативе години. Да запомниме, на 24 март започнува падот на ВМРО-ДПМН и на Никола Груевски. Тој пад ќе биде дефинитивен и ќе заврши. И ВМРО-ДПМН и Никола Груевски ќе се тргнат од политичката сцена во Македонија на следните парламентарни избори, а тие ќе бидат предвремени парламентарни избори и ќе ги има како предвремени. Да излеземе, да гласаме, да кажеме дека сме за една поинаква Македонија, многу подобра, многу почесна и перспективна. Ви благодарам.